Со подпишување на меморандум за соработка, компанијата Еколог денес стана партнер на Американската агенција за меѓународен развој USAID во проектот за експанзија на мали бизнеси. Во рамки на денешната заедничка средба на која присуствуваше и американскиот амбасадор во Македонија Пол Волерс, беше реализирана и промоција на фондот за подршка на жени и млади во предприемништвото. Во рамки на сите наши активности ние се фокусираме и на обезбедување на родовата рамноправност и покрај тоа што ниту една земја во светот не ја постигнала економската рамноправност кај жената, сепак истражувањата покажуваат дека општествата со повисока родова рамноправност достигнуваат побрз економски развој, истакна амбасадорот Волерс. Проектот на USAID за експанзија на мали бизнеси веќе успеа да им помогне на многу локални жени во Македонија да основаат или да ги прошират своите мали бизнеси. Во втората половина на 2013 година, ние успеавме да поддржиме 4 мали бизнеси управувани од жени во Полошкиот регион. Нашата поддршка ги удвои нивните капацитети за производство и основа 33 нови работни места во текот на процесот. Со овој нов фонд, ние ќе продолжиме да ги унапредуваме локалните економии и да ги преобразуваме животите на луѓето. Многу е едноставно. Инвестирањето во фондот за поддршка на жени и млади во предприемништвото е инвестирање во сите жители на Полог и е во полза на сите граѓани во овој регион. Лјазим Дестани од компанијата Еколог смета дека овој договор пред се ќе донесе конкретни резултати во развивање на економијата во регионот на Полог. Преку одредени механизми, нашето заедничко делување се очекува да ја забледи сиромаштијата и невработеноста и ќе ги мотивира жените и младите за нивната подобра иднина. Една ваква практика на соработка се очекува да ги мотивира и другите компании за да ја следат филозофијата на општествена одговорност во бизнисот, бидејќи во последна инстанца овој модел генерира позитивни ефекти за одржлив развој на самиот бизнис. Му се заблагодарувам срдечно на амбасадорот Волер за неговото присуство на церемонијата на подпишување на овој меморандум и во оваа прилика ја искажувам мојата доверба дека добрите релации на нашиот бизнис со американските практики ќе продолжат да донесат уште подобри нешта за земниците. Соединетите Американски држави го поддржуваат економскиот пораст во Македонија уште од 1993 година на најразлични начини. Голем дел од нивните сегашни напори се фокусираат на зајакнувањето на капацитетите на микро, мали и средни предпријатија. Заедно тие представуваат најголеми работодавци во Македонија, кои придонесуваат за достигнување на над половина од бруто домашниот производ на земјата.